И ние продолжуваме таму каде што застанавме со второто интервју во текот на денешното издание на Студио 10. Режија, колку сме точни со агендата, просто не ми се верува. Обично секогаш излегувам вон агенда. Секоја година, овој период од годината, во разни емисии, веќе не ни памтам какви се емисии сум водел во телевизијава, има една гостинка која што постојано, баш во март, пред 20 март, ние дел од студиото, а тоа е стоматолог-специјалист ортодонт доктор Нина Митева, со која што овој пат, повторно, во овој период од годината, разговараме за Светскиот ден на оралното здравје. Да не беше докторката, немаше да знам ни дека постои, а верувајте ми, многу други немаше да знаат дека постои, бидејќи во изминатите години постојано низ кампањи и разни активности, особено кај најмладите, а годинава гледам дека има и активности кои што не ги опакјаат само најмладите, се обидува да ја покрене свеста кај луѓето за оралното здравје. Докторке, добро утро. Или добар ден. Да. Добро утро, добар ден на кому как? Вас и на гледачите. Благодарам за поканата. Секогаш сме добро дојдени гости во вашата емисија. Како сте? Се чувате? Добри сме, одлични. Се чуваме максимално. Како што гледаат гледачите да. Со и како што не гледаат пациентите секој ден со скафандери, маски, визири, да, вие максимална сте со скафандери, заштитна сите, опрем. Значи фул, да. Да. Фул опрем. Така што веќе се навикнавме на овој начин на работа и функционирање и се со цел побрзо да излеземе сите заеднички од оваа ситуација во која што сме веќе цела година. Дали почнаа полека да се враќаат пациентите назад, луѓето во однос на грижата на здравето? Ти знам дека еден период комплетно беше затворена стоматологијата и особено приватната, но пак бевте и меѓу првите кои дозволија да работат. Така. Нели кога некаде околу мај месец кога почнавме да работиме сите ординации кога се отворија, до тој период околу 2 месеци работеа само дежурните служби. Потоа кога почнавме да работиме полека пациентите се вратија во еден ритам на посети, но почнавме најпрвин со ургентните состојби. Иако беше голем стравот од посетата да. На стоматолошка ординација, разбирливо. Да, веројатно респираторен да. Вирус, па... Ни се наталожија случаи и пациенти кои што ги одложувале посетите од посетата во стоматолошката ординација, така што можам да кажам дека изминатите месеци ни беа пик во третман на пациенти кои што сме требале да ги видиме, може би пред година, време и пред година и пол им дошол редот за преглед, за редовен преглед, а тие го одложиле доаѓањето. За жал сега повторно нели се качуваат бројките и повторно стравот е голем со разбирање. Значи, ние апсолутно настапуваме максимално со големо внимание и безбедност прво пред се за нас и за сите вработени, потоа и за пациентите да се чувствуваат безбедно и сигурно при самите третмани, со тоа и тоа и го покажавме, значи апсолутно безбедни излегуваат од нашите ординации. Работата не е едноставна, не е лесна, но се прилагодивме. Човекот да, е најрезилиентното существо, мислам дека се прилагодува, особено сум изненадена од дечињата колку се дисциплинирани и како знаат да дојдат, да ги стават маските, да седат со маска додека не им дојди редот, кога ќе седнат на столчето, тогаш ја вадат маската, што е навистина за поздрав. Тоа се должи, еве сега да се надоврзам, на добрата едукација секојдневно на телевизија што оди како да се мијат раците, како да се одржува хигиена, како да се носи маска. Токму затоа, ние изминатите години ентузијастички се обидуваме и ги едуцираме пациентите како да се грижат за забите и за хигиената на нивната усна шуплина и неуморно продолжуваме и сега во малку поразлични услови. Да, тоа сакав да ве прашам, бидејќи еве веќе неколку години наназад, јас тоа им кажав и на гледачите, да не бевте вие, веројатно немаше ни да знам дека се има светски ден на оралното здравје. Така. Но правите кампањи неколку години наназад. Вака кога ќе се навратите наназад, вака кога ќе одите, не знам зашто на вие почнавме да зборуваме со Нина бидејќи со години ни била дел од студиото, нема везе, навик. Кога ќе се навратиш наназад на пример низ годините. Така. Дали гледаш резултати
од сите тие активности по училиштата, по градинките и слично, или на пример те сретнале родители кои што ти рекле детето мое веќе знаеш научи од активностите и слично, мислам, како тоа го прифаќаат децата? Апсолутно дека го прифаќаат многу добро, резултатите се неминовни, токму резултатите нас всушност ни даваат мотив и желба да продолжиме понатаму и незапирливо да ентузијастички да го работиме ова што го работиме. Како што резултатите во секојдневната работа не стремат понатаму да продолжуваме и да работиме, нели да се стремиме кон успеси, исто така и во однос на едукацијата која што како што е во рамките на нашата работа, излегува малку и од нашите рамки и влегуваме во една во еден дел кај што всушност им помагаме на родителите и на наставниците како да им помогнат во мотивирањето на нивните деца или нивните ученици во таа работа. Да, еве имаме веќе може брежија пуштете што имате подготвено во однос на инсертите. Да, така, ние оваа година, значи, сватифме дека покрај тоа што хигиената нели е многу важна, многу е важно да се осврнеме и на состојбата на устната шуплина, односно оралниот микробиом, кој што несомнено се докажа дека е многу важен за општиот имунитет на организмот, така да покрај тоа што пациентите треба да ги чуваат забите и да ги чистат за да им бидат здрави и да бидат убави, иако сега се покриени со маски, нели на смевките ги покривме, но повеќе од било кога е важно да ја зачуваме устната шуплина во една здрава средина, затоа што здравјето почнува од устата, луѓето сега тоа го сватија и се повеќе се грижат за хигиената на устата, како што се грижат, го освестивме моментот, што значи хигиена, најпрвен, почнувајќи со хигиена на раце, подосна на уста и на цело тело понатаму. Се сеќавам, минатата година, баш во овој период, бидејќи беше започната пандемијата, исто организацијата на Светскиот ден на оралното здравје и плюс во истиот период, баш на вчерашен ден се подсетив, има поминато една година, откако ја пишував публикацијата за заштита и самозаштита на новинарите за време на пандемија. Така. И во истражувањата кои што ги читав и епидемиолозите кои што ги посочуваат, сега ова во контекст на нашиот разговор, пишуваат дека респираторната хигиена, односно хигиената на устната шуплина и на забите, е многу важна во самиот имунитет, но и во одбраната, како еден втор, трет степен на одбрана од респираторни вируси. Абсолутно, абсолутно. Токму затоа, од многу голема важност, значи, е да се фокусираме, значи, како најпрвен како луѓе, потоа како родители и подосна ние како стручњаци, како експерти во нашата област, да им го доловиме тој момент на пациентите, да знаат дека забите не треба само да бидат убави за на фотографија и за на огледало, туку треба да бидат чисти и устата треба да биде во таков баланс, за да може да го чува целиот организам. Што значи орално здравје, добро орално здравје? Добро орално здравје значи, како што значи, добра хигиена на раце, значи измиени раце. Значи добро измиени раце? Добро измиени раце, значи добро исчеткани заби, исчистени сите простори помеѓу забите и санирано забало. Значи, што значи санирано забало? Доколку имаме еден или два расипани заби, или пак имаме имаме воспалување на непцата, тогаш не можеме да кажеме дека имаме добро орално здравје. Не е тоа забало санирано. Зошто? Затоа што бактериите кои што живеат само во еден кариес, тие се пренесуваат во целата уста и прават трансфер во целиот организам. И затоа може би некој мисли дека многу добро ги јас доктор ке си... пример од пациентите ви раскажувам, сега јас супер ги четкам забите редовно и повторно ми се расипуваат и тука нели се навраќаме од каде доаѓа причината, па доброто орално здравје го поврзуваме со правилните навики на исхрана, начинот како се внесуваат газираните пијалоци, сокови, засладени пијалоци,
сме разговарале што со тебе да умен, внимава, да, грицкање грицки измеѓу оброци и постојано да. Подпивнување за сладени сокови, кафиња, штетно влијат на состојбата во устата, на рамнотежата во устната шуплина. И ни се докажа дека, ни собствениот пример, најпрви родителите, кога тие одржуваат, како сега, децата сведочат, родителите ги мијат нивните раце, ставаат маски, исто да го прават и децата. Истиот пример треба ние да им го пресликаме сега со, со хигиената на устата и на забите. Истражувањата покажале дека родители кои што редовно ги четкаат забите, нивните деца го следат примерот. Додека пак, кога ќе ни доне, кога ќе имаме случај дечиња со многу расипани заби, истражувањата велат дека децата со висок ризик на кариес 7 пати е поголема шансата детето да не ги четка забите доколку родителот не го прави истото редовно. Значи тоа е баш во, во однос да речеме какви деца такви родители, односно какви родители такви да. Деца. Во тој дел мора да се снимаме, што... еве го видеото кое што ни го пративте да го прикажеме. Да, сега започнавме бидејќи достапот до не полесен преку медиумите, посебно во пандемија. Започнавме со една фармацевска куќа Анифарм. Со нив започнавме со Билјана, за долгогодишно соработуваме, она секогаш не подржува за светски. Да, мислам, редовна гостинка е во фактор здраве. Редовна гостинка, да. Токму. Така и со нив започнавме една кампања за за совети кон пациентите. Таа она всушност има идеја да ги едуцира пациентите од страна на експерти. Секој експерт во својата област да ги обучува луѓето, односно да ги советува. Пациентите треба да веруваат на стручњаци. Многу читаат луѓето сега, посебно што се затворени дома, нели читаат од разни извори, од интернет, секакви совети и понекогаш прават и грешки. За да им веруваме на експертите, направивме едни едукативни видеа кои што преку нашите социјални мрежи и се разбира вашите телевизии ќе дојдат до гледачите. Кажи ми, Нина, годинава реков и на почетокот, малку го променивте и таргетирањето. Значи, не сте само кај децата и кај најмладите, туку имате малку и попроширен состав на публика која што, на која сакате да ѝ се обратите. Ние секоја година имаме различна целна група. Целна група е зборот, да, од целна тоа, група, така. Добро. Во зависност од тоа како Светската здравствена организација не повикува да се грижиме, односно да обратиме внимание. Посебно минатата година повикот беше да го направиме да го направиме освестувањето, односно грижата за постарите лица дека е од особена важност и да се грижиме подеднакво нели како и за најмладите, но за жал лани не можевме заради пандемијата и тоа мене ми остана некако во подсвеста дека тоа треба да се направи и многу ми е драго што оваа година со клиниката за гериатрија која всушност кога им пристапив преку интернет на нивната Facebook страна ги видов дека почнуваат некои објави. Директорката е стоматолог и кога им пристапив тие многу несебично не примија и всушност денеска после вашава емисија одиме во нивната болница, да, одиме во нивната болница за всушност имаме едукација на медицинските работници кои што работат со тие луѓе како најправилно да им помогнат и што треба да сторат во дадена ситуација, тоа замислено ни е да биде како работилница и разговор со не повеќе од 7 луѓе за да го почитуваме нели правилникот на Министерството. Да, така. Подоцна ќе поидиме во посета на еден од нивните домови кај што живеат стари луѓе и се надевам во некоја наредна прилика ќе можете да ги видите фотографиите. Да. А досега бевме што имате во вчера бевме во детската болница, односно завчера, се извинувам, во на клиниката за детски болести. Нашето мото во нашата ординација е креираме херои
и подкрепено е со едни цртежи и јунаци, всушност тоа се запчиња со јунаци кои што делуваат многу интересно за децата. Ја на првиот спрат, каде што предизвикот на тие дечиња е најголем на клиниката за онколошки болести, им го разубавивме влезот со како наша поддршка дека всушност сите тие дечиња кога излегуваат, предпоставувам сте видели, има едно ѕвонче на кое што ѕвонат дека успеало, херојски се справило со болеста. Многу нежен момент е во тој период. И тоа посебно ме допре кога го видов и размислував како можеме ние да се вклучиме во целата активност. Таму директорката Софијанова апсолутно ни ги отвори вратите и заеднички направивме една едукација за исто така на медицинските работници, им однесовме некои подароци на дечињата, секако не можевме да дојдеме до нив заради се од разбирливи причини, но верувам дека тие им ги пренесоа и ги израдува. И се видовме со неколку родители кои што се справуваат во моментот со тој предизвик и искрено се надеваме дека херојски ќе издржат и ќе ги испратат како вистински херои од тој одел. А во колку земји или генерално предпоставувам дека Светскиот ден на оралното здравје, меѓународен ден, се одбележува буквално така на секаде низ светот? Чисто само да ја опатимете националноста. Светската здравствена организација ги на стоматолози ги повикува сите, тоа е повик до сите стоматолози во сите земји од светот. И секоја членка која што е на асоциацијата може да направи, да се пријави, значи има мапа која што, например, ние го мапиравме нашиот настан, секоја година го правиме тоа, и таму се прави опис со какви активности оваа година, значи ќе го одбележиме, ќе го прославиме настанот. Има многу активни членови. Можам да приметам дека земјите кои што се од во развој се многу активни и поактивни отколку земјите кои што се со многу низок степен на кариес. Тоа не значи дека тие не се инволвирани, но заштитата кај нив е влезена во еден многу голем систем. Ние системите сега ги развиваме, се трудиме да го достигнеме нивото на западноевропските земји и мислам дека сме на добар пат. Одлично. Значи мапирани сме и ние таму со останатите настани од светот. Така е. И не запира кампањата. Да, морам да се пофалам еве сега, иако пред некоја година тоа го споменавме. Светската здравствена организација ја препозна нашата активност и добивме и награда пред неколку години. Честно. Така беше. Браво. Така, да. Дали има нешто што не прашав, а треба да се сподели? Мислам дека ти секогаш ги опфаќаш сите работи така темелно и студиозно, така што дури ми помагаш во едукацијата. Добро, јас веќе сум научил во целиот овој процес, морам така, да признам. Уште така, од кога четкавме записа. Така да, и јас и да не дедам, можеш ти да им раскажеш слободно на гледачите. Само знам дека нема централен настан годинава некакво случување, како што тоа беше случај поради пандемијата. Да, минатата година имавме организирано во парк, но за жал не можеше да се случи. Но сите сме, важно е ентузијазмот и желбата да продолжиме, не запира и ќе продолжиме како и да е во наредните години да ја шириме нашата мисија за здрави заби. Доктор Кемитева, ти благодарам многу за издвоеното време и за тоа што во овој распоред баш пред денот ни одвои 20 минути за муабет. Ви благодарам вас и им посакувам на гледачите да се грижат за забите подеднакво како што се грижат сега за хигиената на рацете. Ете така, и тогаш веќе сме ја постигнале нашата цел. Благодарам многу.